Во тоа време, во Велес, имаше еден турчин по име Аличауш. Тој го познаваше целиот град, кој што работи, како се вика и слично. Еден празник во малото Којник, еден кепенок, бевме седнати неколку другари. Аличауш во придружба на еден жандар се појави на улицата. Тогаш беше обичај да му станеш на нозе. Се приближи Аличауш и сите му станаа. Јас не станав. Тој направи неколку чекори и кога виде дека јас не станав, се врати и ме праша. Зошто не стануваш, бре, ѓаур? Додека да му одговорам, тој замавно да ме удри. Во галеријата ликови на македонското револуционерно движење влегуваат многу знаени и незнаени личности, кои целиот свој револуционерен живот го посветија на слободата на Македонија. На тие светли страници на македонската историја се наоѓа и ликот на Антон Лазов Јанев Кьосето. Скромен, избувлив, бесстрашен, бескомпромисен, суров и фанатичен кон делото на македонската револуционерна организација. Организација кој што остави траен белек на неговото време. Како и многу други македонски револуционери, и Антон Кьосето оставил спомени за неговата револуционерна дејност. Спомените тој ги пренел на еден бугарски новинар во доцниот период од неговиот живот. Меѓутоа се многу експлицитни, имаат голем број на историски податоци и се гледа дека Кьосето ги задржал трајно сеќавањата на голем број на настани кои што ги поминал како член на Македонската револуционерна организација. Роден сум во 1854 година во село Голозинци, Велешко. Името Кьосе ми е прекар кој ми е даден од моите другари. Татко ми се викаше Лазо Иви. Почина во селото. Тој се занимаваше со чифлигарство кај еден бек. Бевме тројца браќа и две сестри. Детството го помина во големи маки. Татко ми ме разнесуваше натаму наму да му ги пасам овците. Тука 15 годишна возраст помина во селото. Потоа татко ми попадна во затвор, бидејќи беше против турците. Не им се преклонуваше, а други им коленичеа. Откако татко ми попадна во затвор, се преселивме ке чичко ми Арсо во Велес. Во тоа време се случил инцидентот во кој Антон го расекол турчинот Аличауш. Мавнав и му го расеков мундиров и се пуштив да бегам. Не можеа да ме фатат, бев брз на бег. Од тогаш, Антон Кьосето тргнува во илегала и неговиот живот влегува во исклучително немирни води, какви што ретко кој од македонските револуционери преживеал. Неколку денови се криел во Велешките маала, а потоа решил пешки да тргне кон градот Солун. Единствено што знаел е дека железничката пруга води кон Солун. Претежно одел сам, се криел по планини и села, јадел тоа што наоѓал и по известно време пристигнал во Солун. Тој се уште немал планови што ќе прави и како ќе се насочи неговиот живот. Во тоа време, во Солун, веќе била формирана Македонската револуционерна организација. Од Велес некои му пишувале на Даме Груев, јас пак ништо не знаев за организацијата. Слуштав нешто, но не можев да си објаснам. Во тоа време имаше еден Тану Мурџев. Даме Груев го задолжил да ме најде. Тој ми каже, ќе дојдеш таму и таму. Јас отидов во една куќа, ми спраша Мурџев детално, ме праша што мислам да правам. Јас му одговорив, каде ми очите, таму ми главата.
тога што ме заколна и ми кажа што и како се случило. Ми зборуваше надолго и на широко. Јас си реков вумо, тоа е за мене. Откако ме заколна, ми кажа со кој луѓе да се дружам. Тој веднаш се вклучил во редовите на Македонската револуционерна организација и првите негови познанства со крупни фигури биле тие со доктор Христо Татарчев и Даме Груев. Откако увиделе дека се работи за решителна личност, за дисциплиниран и храбар човек, Даме Груев и доктор Христо Татарчев како членови на Централниот комитет на Македонската револуционерна организација решиле да му издаваат строги наредби за извршување на одредени вооружени акции, односно атентати врз припадници на српската и грчката пропаганда во Македонија. Андон Ќосето се истакнал во тоа што бил жесток противник на оние кои работеле за пропагандите, туѓите пропаганди во Македонија, српската, грчката пропаганда, а исто така и бугарската. Вклучувањето на Андон Лазов Јанев Ќосето во редовите на организацијата представувало еден пресвртен момент, бидејќи до тој временски период организацијата не располагала со кадар кој што можел да изврши решителни акции, терористички акции, кои што биле насочени кон конкретни личности за кои што биле осудени од страна на раководството на организацијата. Воопшто не се колебал да ги извршува атентатите, особено врз представници на грчката пропаганда, токму во градски средини. И тоа не со огнено оружје, туку со студено оружје, со нож, се со цел тоа да биде бесшумно, да биде брзо извршено и да биде ефикасно извршено. Ме поставија за таен полицајец. Видео дека ме бива за таа работа. Ми дадоа да извршам една акција, едно убиство. И тоа го завршив. Го забив ножот на еден грк. По наредба на организацијата, Ќосето наскоро ликвидирала една разбойничка група која во Солунско действувала паралелно со Македонската револуционерна организација. Во тоа време во Солун имаше една джебџиска банда која сееше страф во Солун, составена од грчиња и бугарски бежанчиња, кои денски ги обираа луѓето по улиците и по куќите. Тие пречеа на нашата работа. Луѓето преплашени не смееа да излезат надвор. Јас станав член на таа банда и воспоставив врски со нив. Тие си има цела канцеларија со председател, благајник и така натаму. Се си има. Јас се движев со нив во текот на 15-20 дена. Една вечер отидов во канцеларијата каде што ги затекнав председателот и благајникот. Го извадив пиштолот, ги убив и двајцата и побегнав. Кога го растурив тоа гнездо, бандата се распадна. Сега веќе јас почнав да действувам здраво по наредби на организацијата. Ваквите атентаторски и терористички акции на Андон Ќосето го изложувале на опасност од откривање пред турската власт, поради што организацијата решила да го вработи како пајтонџија на доктор Христо Татарчев, председател на Централниот комитет на организацијата. Една вечер, тано ме покани да одиме во Анчето. Отидовме двајцата и седнавме. Мало дуќанче. По едно време влезе еден арнаутин, кој бил бекчија. Носеше пушка. Влезе и му вика на Мицо. Дук бе Гјаур Бирраки. Ми
убицу му донесе една чаша ракија. После побара и месе. Потоа испи две три раки и тргна да си оди. Мицо му вика: дај пари за ракијата. Но турчинот почна да го пцуе: мајка, деца, вера. Мене ми прекипи и сакав да губијам. Се растреперев и избувнав, но Тано рече: седи! Најпосле Тано се увери дека јас нема да губијам, бидејќи тој веќе беше заминал. Излегов и тргнав по патот. Го стасав турчинот и го фатив отзади. И му ја забив камата. Тој се струполи. Јас си упатив кон гробиштата и отидов кај еден дебаршан, таму се сокрив. Даме Груев разбрал за ваквиот инцидент и со цел да го смири бунтовниот карактер на Кьосето, но пред се да не го изгуби како човек за големи дела, Груев му наредил: такви работи однапред нема да вршиш, макар и да те натера некој. Само кога ќе ти се наложи некоја задача, само тогаш ќе действуваш. Турците ме барале во Велес. Тука тие го измамиле мојот постар брат, ветувајќи му нешто и дознале дека јас сум во Солун, меѓутоа кој сум не знаеле. Турците го довеле мојот брат во Солун и почнале да ме бараат. Но наместо да ме фатат тие, јас го фатив мојот брат и со измама го одведов кај татарчев во визбата, каде што го држев преку ден. За тоа што се случи, му соопштив на Даме Груев. Како Даме Груев, така и доктор Татарчев, кој влегува во Централниот комитет, не можеа да си дозволат да дадат наредба за премавнување на мојот брат. Поради тоа, јас им предложив дека сам ќе го премавнам. Ако го пуштиме, реков, повеќе нема да има место за мене овде. Тие се согласија со мене и кажа: прави го тоа што го сметаш за добро. По убиството веднаш му соопштили на Дами и тој почна да ми се извинува. Јас му одговорив: што, за еден човек ли да атакуваме дека се изгубил? Ако јас сум штетен, и мене ќе треба да ме убиете. Неговиот однос кон луѓето кои се огрешиле спрема делото, можеме да го проследиме со примерот за ликвидацијата на неговиот брат, каде што свесни биле раководители на организацијата Дамјан Груев и доктор Христо Татарчев за действувањето на неговиот брат, но сепак, веројатно од морални причини, не можеле да му соопштат на Андон Ќосето дека тие се пред одлука за негова ликвидација. Затоа Андон Ќосето ќе осети и тој самиот ќе предложи неговиот брат да биде ликвидиран, бидејќи такви луѓе не се потребни на организацијата и воопшто во тој период. Андон Ќосето се нашел пред опасност по неговиот живот. Доколку турските власти му влезеле во неговата трага, се знаело дека ќе биде затворен, најверојатно суден, или на долги години робија, или на физичка ликвидација.
затоа ке него немало двоумење да ја изврши екзекуцијата врз неговиот брат. А пак од друга страна, ако се постави прашањето, како може роден брат да го предаде својот брат? Тоа е исто една морална дилема. Меѓутоа, се зборуваме за едно револуционерно време, кога Ќосето е припадник на илегална македонска револуционерна организација која што се бори за слободата на Македонија со револуционерни средства. Секако дека тука немате простор за убедување на некој поинаков начин. Оттаму тоа што го направил, може би од сегашна гледна точка делува дека е мошне сурово, дека е дури и нечовечки. Меѓутоа, ако се вратиме назад 100 и повеќе години во историјата, ќе видиме дека веројатно тоа бил единствениот и оправдан чин кон кој што можел да посегне Ќосето во една таква ситуација. Од тогаш веќе јас добив голема доверба. Јас продолжив да му бидам пајтонче на доктор Татарчев, при што истовремено ги извршував и терористичките акции кои ми беа наложени. Андон Ќосето бил еден од најфанатичните членови кои безмилосно се пресметувале со експонентите на српската и грчката пропаганда. Во оваа насока, Ќосето добил задача за следење и ликвидација на известниот Пејчинович, директор на Српско училиште во Солун, инаку еден од главните столбови на српската пропаганда во овој дел на Македонија. Почнавме да го следиме Пејчинович. Еднаш го чекавме кај Српското училиште. Тој се движеше пешки кон училиштето и одеше многу брзо. Ние да трчавме не би го стасале. Од нас Дмитре беше многу брз. Беше и подолг во нозете, тој носеше едно црно палто и еден карадачки пиштол. Дмитре го стаса пред тој да влезе во училиште. Пејчинович ја сврте главата и куршумот му ја однесе милицата. Ние се свртивме и побегнавме. Утрото, власта ги повика сите доктори во Солун. Татарчев нареди да го впрегнам конјот. Се качи докторот на пајтенот и јас свртев точно пред портата каде што стрелавме, пред училишната порта. Татарчев се симна од пајтенот и се качи горе во зградата за да го прегледа тој Пејчинович. А во тоа време турските власти го поддржуваа Српското училиште. Исто така пристигнаа и други лекари, на број 5-6 луѓе. Се задржаа околу еден час и потоа сите заедно излегоа. Си кажаа по некој збор на француски и се разотидоа. Јас го прашав докторот дали ќе го биде мојот пријател. Нема да го биде, рече. И да сакале не можеле така да гора на докторот, зборуваше како ништо да не знае. Србите го зедоа тој Пејчинович и го однесоа за Белград, но тој по пат почино. Убиството на представници на српска и грчка пропаганда во Македонија се легитимни од гледна точка на тоа што биле осудени на смрт од раководството на организацијата. Припадниците на српската и грчката пропаганда во Македонија правеле голем раскол и расеб во македонското етничко ткиво. Тие се пред се представници на црковните пропаганди, но може да се каже дека се и представници на образовните на пропаганди, особено кога се работи за српската пропаганда. Огромна штета нанесувале кај македонскиот народ. Народ. Садаме многу споревме за тоа. Како така, две години да не може да се премавме, цела околија да пишти. Не може, реков. Јас ќе отидам и ќе го премавнам. Да, ме врти со главата и ме разобедува. Меѓутоа, јас бев амбициозен. Каква организација представуваме ние, ако не можеме да премавнеме таков човек? Јас ќе го премавнам. Да, ме молчи и не одговара.
потоа тој го замоли доктор Татарчев да ми зборува, да ме разубедува. Уште истата вечер, со една белешка, јас си дадов оставка. Станале свесни каков човек имат во своите редови, Андон Кесотер неколку пати се истакнал со крајна лојалност и пожртвуваност и заради тоа пазеле да не го загубат, бидејќи такви личности не се наоѓаат секој ќош или на секој чекор. Тие не сакаат да ме испуштат, сакаат да ме задржат во Солун. Тогаш организацијата уште беше слаба во продолжение, скоро цела седмица. Не сакаат да ми ја прифатат оставката. Најпосле јас им реков. Сакате, прифатете ја, сакате, не ја прифатете. Даме Груев, кога виде дека јас не отстапувам, ми кажа да гледам жив, да не се предавам. И колку што се може потаинствено да го убијам и потоа одново да се вратам во Солун. Јас го познавав Цицо. Тој беше цинцар, гркоман. Беше директор на грчкото училиште. Беше голем туркофил. Беше со сите квалитети. Два дена го баравме Цицо, на третиот ден јас веќе бев решен. Во 12 часот ќе отидам во неговата куќа и таму ќе го тепам, пред неговите деца. Дотаму бев решен. Чукнав на портата. И излезе неговата ќерка, прашав за Цицо, го нема, беше одговорот. Излеговме и дента не можевме да ја завршиме работата. Да го баравме, не можевме да го најдеме. Наредните денови сон не ме фаќаше. Конечно, еден ден пристигна возот кај патуваше од Велес за Солун. Забележавме како Цицо се движи по улицата заедно со Кајмакамот и со еден џузбашије. Одеа кон станицата. Ние тргнавме по нив. Имаше големо движење од луѓето кои доаѓаа од станицата. По едно време, кон групата се присоедини Хаджи Митри и Хаджи Нако. И така станаа вкупно 5 души. Јас го извадив револверот и викнув: „Да вранме!“ Значи и да не се спротивставува и да бега. Тие се разделија и јас стрелав и тој падна на грб. Беше крупен маш. Потоа јас викнав на турски и направив неколку чекори. Но ми остана мерак. Се викам, зошто да не го застрелам уште еднаш? И го направив тоа. После убиството на Цицо, големи потери тргнале да ги најдат убиците. Полицијата била насекаде, а Кьосето се движел и криел во разни села, како што биле Шлопоница, Удово, Гуменџиско и Крецово. Се хранел и преживувал од тоа што може да го најде, или од тоа што му го оставале јатаците на организацијата, во засолништата и куќите кои биле определени за него. Неговиот живот е, речиси, 90 и повеќе проценти илегален, револуционерен живот. Тоа е надвор од законите на тогашната Отоманска империја. И воопшто неговиот живот постојано бил во опасност ако се појавил во некоја градска средина. Конечно се вратил во Солун и извесно време се криел во градот. Револуционерната дејност на Андон Кьосето продолжила со неговиот прв контакт преку писмо со Гоце Делчев. Во писмото Делчев му наредил на Кьосето да изврши киднапирање и земање на пари за организацијата од известен Петар Шишко од селото Броди, Серско.
Андон Кьосето во наредните години продолжил да действува по наредба на Гоце Делчев, но и со акции по своје собствено убедување. На различни луѓе од организацијата им беа доставени белешки за внесување на пари во полза на организацијската каса. Мнозина од кукушките чорбаджи ја внесоа побараната сума. Но, Јано Железаров, кој минуваше за еден од најбогатите, не даде. Не даде. Затоа нешто дознав случајно при разговор со Даме Груев и му кажав на Даме дека лично ќе отидам кај него. Даме Груев ја даде својата согласност и ми кажа, ако даде пари, да ги земам. Ако не ги даде, ништо да не преземам. Стигнав јас кај Јано Железарот и му ја подадов расписката, тој ја прочита и потоа почна. Не ви е срам, рече, ве мрзи да работите, а сте тргнале да собирате пари од чорбаджиите по Серковци ни заедни. Мене ми зоре крвта, да губиам ли, што да правам? Се воздржав и си отидов. Му ја раскажав целата случка на Даме. Е, не се, сега после 2-3 години се најдов во тој реон и организирав акција во која го заробивме синот на Јано Железарот. Сега јас испратив писмо до Јано. Во него, меѓу другото, се велеше. Се сеќаваш ли до Јано, кога еднаш ти дојде гостин и ти го нарече посерко и реши дека сме биле мрзеливи и не сме сакале да работиме. И јас не давам пари за да ги пијат посерковците. Сега слушај што ќе ти кажам. Ако сакаш да го видиш својот син, ќе треба да испратиш 1000 лири. Ако не, ќе му ја отсечам главата и ти ја испратам во една торба. А чифликот ќе ти го изгорам. Потоа почнаа преговорите за парите. Преговорите ги водевме преку Тано Аджолов и преку Стојан, брат на Мицо. На 25-тиот ден од влекувањето на синот на Јано добивме 1000 лири, без да направивме ниту стотинка одстапка. Особено значено за македонското револуционерно движење била финансиската состојба. Значи, за да се подготви востание, за да се подготви револуција, биле потребни финанси со кои што би се набавило оружје за едно востание. Андон Кьосето и тука има значена улога. Покрај тоа што се собирало редовна членарина од членството на организацијата, исто така самата организација применувала и други методи, како што се насилните методи со цел да издействуваат пари за оружје од поимотни личности. Кога се работи кај поимотните луѓе, најчесто имаме ситуација тие да одбиваат да даваат такви финансиски средства, па организацијата морала да применува кон репресивни методи. Организацијата морала да применува кон репресивни методи. По успешно извршената акција и земените пари од откупот, Кьосето со својата група се упател кон Пирин планина и турско-бугарската граница. Од земените пари, Кьосето ги носел за да ги предаде на организацијата. Но кај дел од луѓето од групата со кој ја извел акцијата за грабнување на синот на Јано Железарот, се појавила желба за негова ликвидација и отуѓување на големата парична сума. Но Кьосето бил упорен, доследен и цврсто решен дека парите припаѓаат на организацијата и на никој друг. Тој ја осетил опасноста, но размислувал. Или ќе ме убијат, или ќе ги спасам парите. Јас треба да излезам чист пред организацијата. Затоа што сум дал заклетва. По преминот на границата, Кьосето и групата биле уапсени од бугарските погранични стражи и спроведени во затворот во Пловдив. Во тој период, Кьосето бил ослободен од затвор, најмногу по заслуга на Гоце Делчев, кој лично дошол да ур Гоце Делчев и Андон Кьосето. Кьосето веднаш му ги предал парите што успеал да ги сокрие и оттогаш започнала интензивната соработка со Гоце Делчев,
кој постојано му доверувал важни мисии, задачи и акции што лично ги раководел. Почнаа да ме викаат во Поројско и Струмичко. Чети уште немаше. Ние се движевме на секаде, потоа кај мене дојде Михаил Попето, со кого действувавме во текот на 3 години. Ние со него се погодувавме многу. Попето беше исто така многу приврзан кон Делчев. Мене ми беше многу лесно со него. Почнавме да действуваме во Кукушко, Дојранско, Дјагелиско, Поројско, Малешевско, Струмичко. Не викаа на секаде. Штом ќе се појавеше разнор или пак, ако не одеше добро во реонот Делчев, веднаш ми пишуваше да отидам таму. Значи, откако ќе го стегнев реонот, ми испраќаа во друг реон, при што реонот го предавав на другите. Се расправав само со непријатности. Како да се наоѓав исправен пред една гора низ која што не поминува пат, та јас со секирата в раце требаше да правам пат низ таа гора. И јас тука ќе појдам, таму ќе одскокнам, каде се добро, каде со нож. По едно време се стресува, исплаши, убеди и владе. Наскоро потоа веќе излегува четите за секој реон, чета и така натаму. По влегувањето на турците во македонските села и барајки населението да го остапи оружјето и да го преда цело оружје, веднаш во заднината на тие турски војски доаѓал Андон Кьосето, кој свесно знаел дека животот му е изложен на опасност со такво додействување. Тој едноставно влегувал со чисто срце, односно да биде тука за народа, да каже дека тие се тука, организацијата се уште е на теренот, секој чудо трае 3 дена, треба да останат со чиста мисла, со верба дека ќе поминат тие тешки времења и дека Македонија ќе се стекне со слобода. Организиравме собранија, собиравме пари од селаните за оружје. Селаните даваа различно, кој повеќе, кој помалку, и така се купи малку оружје, се раздаде на селаните и ние почнавме да ги учиме да се служат со него. Значи стрелање, вардење и слично. Во тоа време во Струмичко изби афера. Турците од своја страна започнаа да ги тепаат селаните и да бараат од нив пушки. Турците започнаа да ги обиколуваат селата. Јас тргнав зад нив. Тие излегуваат од селото, јас влегувам во него. И ги охрабрувам селаните, велејќи им да издржат. Секој чудо им велам за 3 дена. Во едно време се собрале некои попаметни и отишле кај владиката во Струмица да побараат од него совет што да прават со оружјето. Селаните му раскажале на владиката дека војводата им дал пушки и дека сега Аскерот создавал маки. Владиката, отколку ги изслушал, им кажал оружјето да го фрлат во реката. Ние дознавме за тоа и им кажавме на селаните никој да не се осмелил да ги фрли пушките во реката, зашто ќе ни скршиме главата. Другиот ден, јас, заедно со Михаил Попето, отидовме кај владиката. Михаил Попето прв се подаде, јас по него. Попето почна да му зборува нешто на владиката. Тој дозна дека од неговите зборови дека не е некој изгубен селанец. Како што можеше да биде, значи, прифатен според изгледот. Увели ме, дедо владика, ние сме дојдени да ве предупредиме устно дека советите што сте им ги дале на селаните да го фрлат оружјето во реката се опасни. Владиката разбра со какви луѓе се има работа и се среди. Со
текот на годините и дејствувајќи во многу региони во Македонија, Кьосето се запознал и започнал со работка и со Јане Сандански. Разменувале многу искуство, идеи и планови. Се сретнавме со Јане и го распрашав за новости од Бугарија. Потоа разменивме мислења за движењето, како да се действува и слично. Јас сега ќе се одделам од тебе, а ти ќе појдеш во Мелничко, но секогаш да го имаш во предвид мојот совет. Не се издавај веднаш пред секого, затоа што веднаш ќе бидеш предаден. Ја не се насмеј, рече. Не е вистина. За такво нешто треба ум, треба памет. Наскоро по нашата разделба, Сандански свртел во едно од селата. Ги собрал селаните и кој знае, кој не знае, ги држал реч, агитирал, но кој разбрал, кој не разбрал. А потоа го напуштил селото. Но, додека стасал до другото село, тој бил предаден. Војската почнала да го следи и поради тоа тој бил принуден да се повлече, да побегне кон планинските села. Тогаш веќе Јане разбрал дека таа работа не бива така како што тој си мислал. Јас своевремено дознав за тоа што се случило. Организацијската пошта функционираше редовно и му пишував на Сандански. Е, Јане, му пишав, си спомнуваш ли што ти зборував? Потоа Јане им влезе во трагане предавниците и во секое село екзекутираше по еден двајца и така. Лека полека, веќе престана секакви предавства. И така Јане се увери дека јас бев во право. Стреси го, па потоа убедувај. Од страф ќе дојдат кај тебе и тогаш ќе им ја полниш главата. Тогаш ќе почнат да те гледаат право во очи за да разберат што сакаш да им кажеш. Андон Кьосето е учесник и во една од најкрупните афери кои што се случиле на територија на Македонија во османлискиот период, тоа е киднапирањето на американската протестантска мисионерка во Македонија Мис Еленстон, заедно со Јане Сандански, со Крсто Асенов, Сава Михајлов, Христо Чернопеев, бил и тој еден од организаторите на киднапирањето на Мис Еленстон. Поточно тој и добил задача да се погрижи за двете киднапирани жени, американката Мис Еленстон и Катерина Цилка, кои што цело време ги спроведувал од едно до друго место низ Македонија додека траеле преговорите околу паричната сума која што требало да биде добиена за откупот на Мис Еленстон, што била и главната цел за што се извршило тоа киднапирање. Тој лично ќе биде заложен да ги пренесе жените безбедно до местото каде што треба да ги земе османлиската војска и да ги однесе до градот Солун. Секако во одгледна точка на одземањето на финансиски средства и на придобивката на финансиски средства е аферата Мистон, од која што организацијата инкасирала тогашни некаде околу 66.000 американски долари или некаде околу 14.000 турски лири, од кои што биле купени најголемиот дел на пушки и друго вооружување за потребите на Илинденското востание. Аферата Мистон во голем случај ги потполни празнините со оружје и тука улогата на Андон Кьосето е секако огромна. Во наредниот период, Гоце Делчев отпатувал кон село Разловци со цел да ги земе парите земени од аферата Мистон. Но при тоа не ги послушал советите на Кьосето, да биде внимателен кон одредени луѓе од неговото обкружување. И во селото Разловци бил предаден. За среќа Делчев навремено бил известен за предавството и успеал да се спаси. Потоа му напишал на Кьосето. Тоа што ми го велеше дека волк куче не станува, овци да чува, излезе вистина и ме удари по главата. Кога дојдов во село Разловци, Софрони и Стојанов наредил селани да ме предадат. Но јас бев предупреден од нашите здрави луѓе и така се спасив. Сега ти го давам правото да го правиш тоа што сметаш дека ќе биде најдобро. Андон Лазов Кьосето го гледал Гоце Делчев со огромна почит. Дури секогаш кога ќе го споменал при раскажувањето на неговите спомени пред Бојан Мирчев, често пати знаел и да заплаче кога зборувал за Гоце Делчев. Ова сообщение на Делчев силно ме возбуди и по неколку дена дојдов во село Разловци. Поставив заседа. Кој ќе поминеше, го фаќавме и не го пуштавме. Меѓу нив
попадне и кметот кога го баравме. Потоа јас одржав реч. Никој да не се обеспокојува дека ќе му биде направено нешто. Сакам само да докажам дека со Централниот комитет шега не бидува и никој не може да се игра. Вам ви зборуваат дека Бугарија ќе ве ослободи, но таа слобода ние нема да можеме да ја чуваме. Ќе можеме да ја чуваме само онаа слобода која сами ќе можеме да ја добиеме. Само неа ќе умееме да ја сочуваме. Оној селанец кој со труд печели жито, добиток, само тој знае да ги чува и да ги цени. Така и со слободата. Ние прво ќе сакаме автономија, а потоа ќе си ги бараме другите работи. Два плета одеднаш не се прескокнуваат. За жал, има некои што не го разбираат тоа. Сега значи на прашањето. Тука, меѓу вас, има еден за кого е издадена смртна пресуда и погрешно ќе биде да се мисли дека ние ќе ги оставиме неговите деца сираци. Не, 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 затоа што тој самиот си е виновен. Особено кога се осмели да го предаде на турската војска Гоце Делчев, скапоцениот камен на Македонија. Делчев, кој е душата и срцето на организацијата, како мене и како вас, десетици и стотици може да се родат, но како него, редко се раѓаат. Ете тој коџабашијата, оној кој е глава на вашето село, тој се најде да предаде еден ваков ангел раководител. Та за него смртта, тоа е народна награда, и никому да не му е криво дека неговите деца ќе останат сираци. Јас тогаш дадов наредба на Христо Кутурулчето и на Андреа, и тие пристапија кон екзекуција. Порано, кога турската власт објавуваше по селата за фаќање на Делчев, таа даваше 1500 лири на оној кој ќе убие Делчев, а за мене определиле 1000 лири награда за оној кој ќе ме фати. Јас пак си ја терав работата како и порано, ги собирав селаните, агитирав и слично. Исто и грците им ме осудиле, тоа го направија и србите. Три држави ми имаа осуден. Нема што да ме осудуваат тие, затоа што кога сум зел јас пушка во раце, јас сам сум се осудил на смрт. Не, не велам дека тие не би можеле да ме убијат, а порано или подоцна, тие ќе ме убијат. Но жив нема да ме фатат. Тоа го гарантирам. Во следниот период, четата на Антон Кьосето действувала во Малешевско, Струмичко и Мелничко и се борела против врховистичките чети кои се обидувале овие реони на организацијата да ги превземат во своји раце. Напоредно со тоа, четата на Антон Кьосето се судирала и имала повеќе битки со турската војска во Струмичко и Малешевско. Во сите тие битки, Кьосето, користејќи го доброто познавање на теренот, храброста, но и своите итроштини, успевал да победи или да избега со својата чета, со што постанал мит помеѓу населението, но и помеѓу турските потери. Взори, дојдоа селаните и ни сопштија дека селото го колува војска. Излегов да проверам и навистина. Војска го обколуваше селото од сите страни. Ние по реката се упативме директно кон височината Клепа. Додека да излеземе на чуката за да заземеме позиција, од нас паднаа четворица. Доближивме до височинката, но јас бев многу заморен од тешкиот патрондаш кој ме удираше по стомакот и почнав да повраќам крв. Се свртев кон другарите и им реков: «Трчете да ја фатиме висината». Прв на чуката успеа да стигне Марко Христов заедно со неколку луѓе од другарите. Нареди, фрлете ги кепињата, облеката и држете ги само бомбите. Тогаш ние носевме шишиња полни со динамит, кои беа сплетени со врвци, премачкани со восок, а од озгора затворени со тапи и со фитил. На чуката стигнав и јас и оттаму целиот ден водевме борба со Аскерот. Аскерот дента нападна три пати. Дадов заповед да отворат оган само кога ќе забележат човек, затоа што
куршумите не беа скапи. И моите другари, секогаш исполнителни и бодри, се биеја со песна и со ура. Околу ручек пристигна кај Макамот со 200-300 луѓе аскер, музика и знаме. Засвири музика, го развејаја знамето и аскерот удари на учу. На јуриш. Бевме околени од сите страни и стрелавме силно. Музиката, наместо да не исплаши, не потикне и другарите почнаат да пеат песни и да стрелаат. Кога аскерот се доближи и започна борба на нож, ние ги фрливме шишињата со динамит на сите страни и ги распрставме како пилци. Настана голем неред. Се измеша се. Камења, раце, алишта, фесови. Грозна слика. Турците започнаа да бегаат, а ние стрелавме по нив. Како војвода на Чета, Ќосето се појавувал во Струмичко, во Малешевијата, во Кукушко, во Поројско, денешниот егејски дел на Македонија, се движел и ни Солунско. Тој чисто пати влегувал во Судири и со османлиските власти, со османлиската војска, со османлиските потери. И тоа во периодот и пред Илинденското востание, во текот на Илинденското востание и по востанието. Во јануари 1902 година, Андон Ќосето добил задача од Гоце Делчев да учествува во префрлувањето на четата на Борис Сарафов во Македонија. Ќосето се согласил на опасната задача, која била исполнета со огромен ризик. При преминот на четата во близината на селото Саса, се случило предавство од локални селани и вооружен судир со турската војска. Беше многу студено и дуваше силен ветер. Долу десно беа колибите на Смилјанци, а пред нас се издигнуваше Чука. Поставивме и стражари, но турскиот аскер се доближил до стражарот без да биде забележен. Сарафов беше предаден. Нашиот стражар, без да отвори оган, трчајќи дојде кај мене и ми сообшти: «Бајандоне, аскер!» Но додека излегов од колибите, видов дека веќе се подаваа фесовите на аскерот. Веднаш викнав: «Другари, гребнете го оружјето!» И ние отворивме оган. Мојот секретар Магазлиев падна мртов. До него го убија и Кољо, и ние веднаш се пуштивме да ја фатиме височината. Турците продолжуваа да стрелаат. Сега веќе тие ме ранија и мене во лицето и во рамото. Исто така и Стојан и Новалијата го ранија во десната нога. Се извлековме и ние на високата чука и моите другари почнаа да стрелаат. Јас продолжив да стрелам, иако ранет близу 2 часа. Изгубив многу крв и ми се одзедоа рацете, и двете раце, и не можев повеќе да стрелам. Тука останав да лежам како труп. Другарите продолжија да се борат. Падна мрак, но јас не бев во состојба да давам заповед за отстапување и другарите отстапија сами. Откако отстапиле, си рекле: «Нашиот војвода остана таму на местото на битката. Ајде да видиме што се случува со него». Двајца другари се вратија и ме најдоа уште жив. Ги земаа мојата пушка и патрондашот и ме фатија за раце и така ме влечеа. Вечерта стигнавме во село Нивичино кај дедо Атанас, кој ме праша за другарите. Му реков дека сме ги оставиле курбан на организацијата. Тој се сврте и ми рече: «Бој без смрт не бива». Тогаш му наредив да го извести Чернопеев да дојде кај мене за да му ги предадам моите другари, а јас да заминам на лекување во Бугарија. Моето ранување се случи на 2 февруари 1902 година. В
во Софија со посредство и помош на Христо Матов и Ѓорче Петров. Кьосето бил примен во католичката болница каде бил опериран на рацете, а му били извршени хирушки зафати во пределот на лицето. По заздравувањето во Бугарија, Антон Кьосето заедно со Ѓорче Петров и новоформираната чета веќе се подготвил за предстојните борби во Илинденското востание. При такви подготовки, потребно било да се внесе поголема количина на оружје од Бугарија во Македонија. Заради постојаното брзање на Кьосето, Ѓорче Петров во една прилика во екот на подготовките му рекол: «Чекај бре, Кьосе, не брзај толку, направи една починка, джанам». На што добил одговор од Кьосето: «За мене починка ќе има кога ќе ја видам Македонија автономна или пак кога Македонија ќе ја извојува својата слобода». Уште при Виделина ние поминавме границата десно од Султан Тепе. Ѓорче Петров пишал писмо до Крива Паланка и испратил многу поздрави на своите пријатели. Од таквите многу поздрави набргу започна раздвижувањето на аскерот. Кога дознав за постапката на Ѓорче, му реков видно да не го правите. Го продолживме патот и стигнавме помеѓу Злетово и Кратово. Храна добивавме од околните села. Ѓорче Петров во тоа време пишувал друго писмо на својот пријател Даскал, со кое го молел да му испрати цигари. Ѓорче беше пушач Мераклија. Кога ја донесува пратката, гледам дека носат и цигари адресирани до Ѓорче Петров. Го прашав Ѓорче од каде знаја тие луѓе дека си тука за да испратат цигари. Како од каде знаат? Па не ли им пишав, рече? Јас ли сум војвода или ти? Реков изнервиран и ја вратив пратката со цигари назад. Му кажав на испраќачот дека такво лице кај нас нема. Постојано кога имало потреба од влез на некоја нова чета преку Ќусендилскиот пункт или преку други пунктови на организацијата во граничните делови со Бугарија, постојано бил ангажиран Кьосето. Тој ги знаел сите планински патеки, ги знаел селата, ги знаел луѓето, ги знаел куририте, знаел во кое село можат да добијат заштита и како комитска чета, да добијат храна, да добијат подршка од народот. За да се доближи некој така добро до обичниот македонски народ, секако било потребно голем степен на непосредност. Тоа Ќосето го имал во својот карактер. Секогаш бил директен, кај него немало заобиколување, работите ги кажувал онака како што ги мислел, и воопшто кај него немало задкулисни игри или водење на некакви дипломатски разговори во кои што тој би криел некои работи кога разговарал. Директност, јасност и концизност. Тоа се одлики во цртите на карактерот на Антон Кьосето. По избувнувањето на Илинденското востание, Антон Кьосето со група на борци се задржал и водел битки во районот на Велешко се до октомври 1903 година. После Илинденското востание, за разлика од повеќето македонски револуционери кои биле разочарани или зафатени од фракционерски борби и прегрупирања во неколку идејни теченија, Кьосето не губел надеж дека борбата за слобода на Македонија ќе продолжи и не се впуштал во расправи и непотребни дебати. За исполнување на својата цел, Кьосето се сретнал и разговарал со Борис Сарафов и Васил Чакаларов, кои веќе имале формирано посебно течение во организацијата и подготвувале чети за влез во Македонија. Дојде Сарафов и седнавме двајцата да разговараме. Јас без многу приказки му предложив да даде 20-30 пушки. Борис Сарафов одговори дека не може да ми даде ниту 3 пушки. Јас му одговорив: тоа оружје кое ти го имаш е македонско оружје. Оружје на македонскиот народ. Ти не можеш да го држиш тоа оружје кај себе тогаш кога не имаме толку голема потреба од него. Тоа треба да биде препратено во Македонија, му реков. Ти предлагам по прв пат, те молам по втор пат и ти наложувам. Му зборував остро. Тогаш Борис Сарафов се сврте и ми рече: ако беше некој друг, не би му дал ниту еден патрон, ниту една пушка, а тебе не можам да те одбијам, затоа што ти си стар револуционер. По овој разговор, Антон Кьосето добил 30 пушки, бомби,
финансиска поддршка и целосна опрема за поголема чета, пошто ја поминал границата и заминал во Гевгелиско. Но поделбите што се случувале во организацијата по Илинденското востание го засегнале и Кьосето. Поради сознанието дека му било одстапено оружје од Борис Сарафов, Кьосето бил обвинет од Сандански дека станал орудие на Борис Сарафов. За кратко време, недоразбирањата помеѓу Јане Сандански и Андон Кьосето биле надминати и двајцата војводи ја продолжиле заедничката револуционерна дејност во Мелничко. Во текот на своето револуционерно дејствување во Македонија, Андон Лазов Кьосето имал прилика да се сретне лично, да се запознае со највидните, најистакнатите водачи на македонската револуционерна организација, како Гоце Делчев, како Дамјан Груев, како Јане Сандански, Ѓорче Петров, Борис Сарафов. Тој ги почитувал наредбите на организацијата, на Централниот комитет и бил верен на самата организација. Меѓутоа, од друга страна, честопати знаел лично да ги посоветува овие авторитети на револуционерното движење или не му било воопшто проблем да го, да го искаже пред нив својот став, своето мислење, своето гледиште околу одредени прашања. На една средба го прашав Сандански што направи со откупот од 200 лири кој му ги имаше наложено на градот Мелник. Тој ми одговори дека не направил ништо. Потоа тој ме праша каков совет би му дал. Му реков: ти добро знаеш, како толкугодишен окружен војвода, какво е главното преживување на секоја една од околиите и градовите. Така, например, многу добро знаеш, многу добро ти е познато дека во Мелничко преживуваат главно од памук, сусам и од гроздобер. Ќе земеш, ќе наредиш до селата за време на гроздоберот да не одат во Мелник. Ниту берачи, ниту кираджи. Чорбаджиите во Мелник сами нека си го берат гроздјето. Одговорив јас. Јане Сандански се согласи со мојот план. И така, настапи време на гроздобер, а чорбаджиите кои беа грци, власи и турци, тргнаа да бараат аргати по селата, но никој не сакаше да отиде на гроздобер. Чорбаджиите започнаа да го бараат Сандански преку курири и писма, да го молат да му ги дадат бараните пари, а тој да ги ослободи лозијата. Сандански од своја страна го зголеми откупниот износ на 600 лири, заплашувајќи ги дека не само оваа година, но и другите години нема да дозволи берба на грозјето. Тие видоа на видоа ја внесува определената сума од 600 лири. Потоа се свртев кон Сандански и му реков: видели бре Сулјо? Така му викав затоа што имаше брада. Сандански ми одговори: аве, Кьосе, мајка му стара, се чини прост човек си, неписмен, ама имаш многу дарба за тие работи. Наближуваше денот кога требаше да се состане окружниот конгрес. Сандански ме определи за домаќин на конгресот. За 4-5 вечери се собра околу 280 делегати. Се свика собранието. Се отвори конгресот и почнаа дискусиите. Јас наблюдував и слушнав и видов дека речиси сите делегати кои што земаа збор клонеа кон Владотурскиот комитет. Посакав и јас да земам збор. Јас се искажав против сите. И на сите им одговорив кратко и со еден-два збора. По мене еден од делегатите зеде збор и се искажа против мене. Нешто што многу ме погоди. Освен тоа видов дека никој од конгресистите не ме разбра. Тоа беше конгрес на Серскиот округ и кога видов дека нема кој да ме разбере, се повлеков навреден и не сакав понатаму да присуствувам на конгресот и да слушам. По одморот, конгресот повторно се собра на заседанија, јас пак останав надвор на полјаната. Во тоа време дојде еден од конгресистите за да ме кани да се вратам на заседанието
но јас го одбив. Друг рекол дека и без мене се можело, бидејќи сум бил глупав фанатик. Јас се откажав од војводството, како и од секоја друга комитска дејност. Од почетокот другарите не сакаа да ја прифатат мојата оставка, но кога јас тоа написмено го сторив, конгресот ја прифати мојата оставка. Потоа се упатив за Релскиот манастир, каде што им бев гостин на калуѓерите. Таму поминав 6 месеци, без да платам, без пари. Чисто на пријателски начала. Во текот на 1906 година, Андон Кьосето се оженил и живеел во селото Кочериново. Тој се повеќе се ориентирал кон мирен живот и започнал да се пасивизира. Луѓе од организацијата се среќавале со него, но тој бил решен да ја напушти револуционерната дејност. Во ноември 1907 година, по убиството на Борис Сарафов и Иван Гарванов во Софија, Андон Кьосето бил уапсен од страна на бугарската власт под обвинение дека учествувал во нивната ликвидација. При обвинувањата за тоа дека ликвидирал некого или дека завзел страна во поделбите во ВМРО. Андон Кьосето се бранел едноставно, без многу оправдување со зборовите. Им одговарав дека ниту сум санданист, ниту сарафист, ниту делчевист, а сум човек на организацијата и дека не служам на личности, туку служам на Македонија. По излегувањето од затвор, Андон Кьосето се посветил на семејството и се вратил во селото Кочериново, Кюстендилско. Во 1922 година, Андон Кьосето бил легален и работел како пајтонџија, но се уште имал некакви контакти со ВМРО. Набрзо, Кьосето се сретнал и со Тодор Александров и му пренел одредени искуства од борбите во минатото. Едно време јас му кажував на Гоце, не биди толку доверлив, зашто тие ќе те изненадат некаде. А ете, и ти си таков. Мене тоа не ме радува. Превземај мерки и обкружувај се само со верни луѓе. Настаните што следувале, покажале дека Тодор Александров не го послушал добронамерниот совет на Андон Кьосето. А таквата постапка го чинела неговиот живот. Во периодот на 30-тите и 40-тите години, неверојатно поради неговите години и возраста, живеел мирен легален живот во градот Горна Джумаја, денешен Благоевград. Неколку години пред да почине Кьосето, кога имал 90 и повеќе години, во една длабока старост, тој го доживеал најсветлиот момент во неговиот живот за кој што се борел цел живот, со децении како македонски револуционер, го дочекал создавањето на Федерална Македонија, макар и на еден дел од незината етногеографска територија. И тоа срдечно го поздравил со телеграма до тогашниот македонски премиер Лазар Колишевски. Има ли поголема искреност од тие зборови што Кьосето ги изрекол во телеграмата, во која што искажал една негова длабока радост што конечно еве и македонскиот народ има своја национална држава. Тоа се зборови на еден искрен револуционер, на еден морален лик кој што целиот живот го посветил на борбата за слобода на Македонија. Чистотата на револуционерниот лик на Кьосето се одгледа во тој временски период. Замислете како се чувствувал тој старец на 90 и неколку години, кога слушнал дека се создава држава со името Македонија, за која што со децении крстарел по македонските планини, се борел, извршувал наредби на внатрешната македонска револуционерна организација, трпел и неправди, понекогаш бил и во немилост, меѓутоа никогаш не зажалил за тоа што се борел за слободата на Македонија. И тоа го дочекал. Многу револуционери не го дочекаа моментот на создавањето на македонската држава. Кьосето ја имал таа среќа и сигурен сум и длабоко сум убеден како историчар дека со спокој заминал од овој свет кога го слушнал моментот на создавањето на Федерална Македонија. Јас како бормен другар на Гоце Делчев и Јане Сандански го поздравувам вашиот историски говор на Вториот Конгрес на Народниот фронт, од кого ние гледаме надеж дека наскоро ќе се остварат идеалите на нашиот македонски народ,
да живее еднаш за секогаш под еден покрив. Ние сите како македонци треба да се поклонуваме пред револуционерниот лик и делото на Андон Лазов и Јане Фќосето. Не са многу чести примери во македонското револуционерно движење како Андон Лазов Ќосето. Сепак се издвојува како една посебна, карактеристична фигура. Тој е прототип на обичниот македонски револуционер. Тој е, како да кажем, крикот на поробена и револуционерна Македонија во времето на турската власт во Македонија. Тој е символ на храброст, на издржливост и на целосна оданост и посветеност кон нешто. Тој бил целосно посветен до крајот на својот живот на македонската револуционерна организација. Строг, правичен, борбен, бескрупулозен понекогаш, остар, меѓутоа оддаден на еден идеал на слободата на Македонија. Ние треба со пиетет да се однесуваме кон споменикот кој што е издигнат во чест на Андон Ќосето денес во главниот град на Република Македонија, Скопје. Споменикот на Андон Ќосето неслучајно е поставен пред Судската палата во Скопје со цел да се представи неговата дејност. Андон Ќосето е својевиден суд за луѓето кои се огрешиле према организацијата, представници на странските пропаганди, најчесто грчката и српската, но и спрема луѓето кои се по етничка припадност македонци, а со нивната дејност штетеле на самата организација и да символизира како изгледал судот во негово време, односно на кој начин предавниците биле казнувани. Андон Лазов Јанев Ќосето починал на 10 септември 1953 година, на 99 годишна возраст, во Горна Џумаја, денешен Благоевград. Така завршил животот на македонскиот револуционер Андон Ќосето. Човекот кој на рамна нога ги крстареше беспакјата на македонските планини, со Делчев, Сандански, Ѓорче Петров, и кој целосно ги извршуваше наредбите на Груев и Татарчев, и ги казнуваше шпионите и непријателите на организацијата. Тоа бил човекот за кого македонската револуционерна организација била светост. Тоа бил човекот кој на многу пати бил судот и пресудата за многу предавници и непријатели на македонското дело. Тоа е ликот на Андон Ќосето, човекот кој за навек ќе остане во македонската историја, како символ за македонскиот непокор, како пример за идните генерации и како страв за секој непријател и предавник на македонското дело.